Другари и другарки, од денеска започнува процедурата за избор на нов лидер на СДСМ. После цели 8 години си оди наш Зоки. Како вчера да беше 2013-та кој ни дојде за лидер. Не ми се верува. Ами шо се не помена човек? Може да подсетам, на почеток беше во ќорка, па Бранко едва му го извади од затвор со аболиција. Ај тоа помена, 27 април. Абе, глава ги избуваше човек. Да. Ај после мнозинство да се направи, парламент да се направи, влада да се направи, ај да влезе на НАТО, преспански договор да се направи, подмитување, пратеници од овамо да внаваме, тоа се непроспани ноќи да другари. Ајде бидна, влеговме во НАТО. После тоа почна тешки преговори со Бугарија. Еден куп несреќи се случи во неговиот мандат. Најблиските соработници ношу леѓа цело време, афери, вакви работи, еднакви работи. За Бранко да не правиме мувет, Бранко да можеш и ќе биде баш. Ама го расторија човекот. Факт е дека он е премиер со најтурбулентен мандат. Да, ние финансираше партија да го ни беше најтешко. Не хранеше кога немавме за леп. Така. А дојде време да се разделиме. Ама другар Зоки, ние ти се колнеме дека од твојот пат никогаш нема да скршнеме. Зоки, ти си не умислите у душата и у срцето си, Зоки. Другари, јас предлагам да му купиме некој подарок на Зоки за заминување. Може, ја мислам да купиме, ако сакате, кацига. Сега ќе има слободно време, ќе може моторот да си го вози по планини, по ридови, по брдо, што мислите? Мислам дека предлагот е добар. Што мислите, кој ќе го наследи Зоки? Кој ќе го наследи? Рада не доаѓа обзир, така? Обичуко рече дека не ќе, Паланчанецот рече дека не ќе и он, така? Диме Ковачевски си кјути. Абе, тешки времења се сега, кој ќе се нафати? Неаме мнозинство, не чекаат тешки преговори со Софија. Најверојатно нема да добиеме датум. Овие ВМРО не газат на ретинзине. Башка енергетска криза и кој да се нафати? Па ти што не се мам? Ох, не иду обзир, бе, ја. Не иду предвид. А ти, колешка? Ја. Нема шанси тоа. Ти со борец наш? Не. Здрава рака во врел зети не се става. Никој не сака. Партијата е безглавен. Абе, јас сакам, ама мал сум. Добро, тоа са бош моја, да ти сголиме да му ја купиме кацигата и да не паламудиме много, а? Може. Знаете ли шо, ја викам црвена, да му купиме да личи како Ферари, може? Одличен предмет. Може, па ајде да одиме да купиме. И да врне, и да ве, Зоки кацига мора да носи. А за наш СДСМ доаѓаат времења тешки, ќе бидеме пак гладни и боси. Ле, ле. Друга, ле. Много ти е глупа рима, ајде. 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 Ајде.